Ахмадија, муслиманска џамаја во Република Македонија, традиционално, моментално помош по повод вашиот голем празник. Ирис телевизија беше и минатата година овде. Еве, по втор пат екипата на Ирис телевизија овде, господин Васим Ахмад, одговорен главен за ова и претставник на Ахмадија Муслим. Е, да ни кажете денеска и да ни кажете што за вашиот празник ќе организирате. Svake godine kada bude ovo mjesec Ramazan, onda mi imamo jedna tradicija da koliko mi možemo da bude mogućnost, mi pomažemo ljude povod za taj praznik, za Bajram. Imamo mi jedna organizacija, Medifast iz Nemačke, oni su donirali i ove godine mi u Berovo držimo jedan medicinski pomoć sa lijekove i isto neka hrana. Значи, еве, Ахмадија муслиманска заедница во Македонија, пристаништето е Берово, традиционално ги организираат хуманитарните нивни активности, потпомогнати од Мајди Фрст, пристаниште од Германија, за помош на луѓето, лекови, посета по селото, а се тоа по повод нивниот празник Рамазан Бајрам. Овде со нас е и главниот претставник од Humanity First во Германија. Еве, извинувам. Господин Зубер Хан. Господине Зубер Хан, да ми кажете, еве, мисијата на Humanity First, овде сте по втор пат, вие помагате, доделувате помош низ целиот свет, овој пат со вашата порака за вашиот празник од населението од Берово. आप दूसरी दफ़ा यहाँ पे ह्यूमैनिटी फर्स्ट के नुमाइंदगी पर आए हैं और इलाकों की मदद करने के लिए, आप इस बारे में क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आपने भी कहा कि you said that I am responsible for the Humanity First project in Balkan countries, and I want to make it clear that Ahmadiyya Muslim Jamaat has its wing for humanitarian help, and in that context, we keep on visiting various countries, and as you said, we are the second time I am here. And under this wing, we do humanitarian projects for the welfare of humanity, and irrespective of the color, creed or religion. And normally we consult our local representative, whatever type of leaves are given by them. We discuss them in the Germany, our executive committee, and then approval is given. And then the director is responsible to go and see and supervise these projects. And you must have seen that during the previous projects and during these projects, we are serving the humanity without any hidden motive. It is just the service to the mankind, and we appreciate the cooperation given by the local authorities, and we wish that we will continue such projects in future. On rekao, kako ste čuli za mene, ja sam Zubair Khan, direktor za Humanity First. I kaže, Ahmadija Muslim Džemat ima jedna pomoćna organizacija, Humanity First, koja radi dobrobit čovječanstvu. Mi smo, kao ste vidjeli drugi put, mi pomažemo ljudi i bez obzira ne pravimo nikakva razlika među ljudi i mi ne tražimo nešto povratno. I mi nemamo neka tajna agenda za ovu pomoć, ovo je samo čisti pomoć i mi kontaktiramo onda lokalna naša zajednica i onda oni nama govori šta je potrebno i onda prema tome taj projekt ide na mediju u Nemačkoj, onda damo i poslije dozvola, onda bude realizacija. I mi se zahvaljujemo za lokalne uprave ovdje koji nama isto pomažu i da se nama učestvuju za taj projekt, da bude nama lakše. I kao rekao da je samo čista pomoć i bez neka tajno. Значи, господинот Зубер Хан кажа дека Humanity First со седиште во Германија има само хуманитарна цел. Сака да помага на луѓето, бидејќи не прават разлика на вера, на боја, на раса. Ние се љубов, секој да омрза никого. Овде во Берово, организацијата Humanity First доделува лекови, на луѓето помага, овде се лекарите, се даваат лекови, се оди по селата, се посетуваат ранливите категории, се посетуваат луѓето на кои навистина им треба помош, на кои им треба љубов, а ова ќе го продолжат, оваа мисија продолжува и утре во Куманово со ифтар, потоа оди во Гевгелија, а а и во Кехчево исто така да се делат лекови. За сето она што ќе се случува, Индус телевизија.